За буџетот во наредната година Кочани на швајцарците изеде пари сега. Вкупно на сметка на општината, Швајцарската агенција за развој и соработка ќе и префрли 827.000 денари, пари наменети за одржување на така наречените буџетски форуми. Тоа значи вклучување на граѓанската заедница, како што имавме и досега на два пати или на повеќе пати организирано форуми, да граѓаните се вклучат во целокупниот буџетски форум многу повеќе и многу потранспарентно. Очекувам и на овој начин ги поканувам сите наши сограѓани да се интересираат, односно да се вклучат што е можно повеќе, за да можеме буџетот за 2017 година што потранспарентно да го донесеме. Договорот општината и Швајцарската агенција за развој и соработка го потпишаа денес, а форумските заедници ќе се реализираат од септември до февруари наредната година. Ова е втора година по ред како граѓаните преку форуми се вклучуваат во носењето на општинските буџети. Ваквата пракса се покажа како добра, зашто од една страна граѓаните имаат можност да ги наметнат своите идеи и потреби, од друга имаат директен увид во тоа каде и како општината ги троши нивните пари.